во полуфиналето. Перазе беше подобар од полјакот Марек Матија со прекин во втората рунда, додека Бошје го совлада бугаринот Стоимен Димитров со 2:0. Да, Иван 21 година, уште еден од лидерите млади, јута најдобро по својата земја, а тој е шампион на фудбал. Бусански одреб за Чилецески се покажа како еден чески фудбал. Тој се масира во чисто финале, дуго во тоа финале, дуго во финале. Рунда поминува испитување на силите. Нема офанзива на Виеген Бокси. Иако Перазе ги доби двата меча и против Чекот во првото коло, и против Полјакот во второто, со прекин. Во... Кубанците шесто, има до сега 4 први места и само еден пораз во средната. Во средна категорија. Интересно, смирешки само да поминаме дека Кубанците пред да почне турнирот изјави дека предпоставува дека ќе имаат барем половина од овие категории, дека ќе ги освоат, што значи 5 златни медали, до сега освојат 4. Да видиме дали нивните прогнози ќе се остварат или може би босанецот Бошњак. Можноста со Джемал Бошњак, вториот од босанските боксери кои што се најде во финалето на Златниот гонг. Почеток на втората рунда. Кубанскиот боксер почна на нешто по-офанзивна тактика. Тоа е стил, кубански стил, со играње на нозе, искиважи, некојаш провоцирање на противникот за да тргне и од дистанца го водат добро меч од кубанците. Тоа се познати нивните стилови. Судијата ги опоменува за бокс. И се разбија борба, финале, сепак е финале. Достат одржена дистанца, Кубанецот, кога го освои еден поен.
Нека да освои тој еден план, Банат цело време на дистанција избегна во борбата, но сепак чека на удар, контра удар од дистанција. Ето Босанецот е принуден да напада. Нема што може и тоа како да научат боксерите и боксерските работници од ова што гледаат на Златниот дол, ќе во живо, од близко, едноставно и во начинот на водена борба и на самите боксери и на тренерите од Светагол. Тоа што е на Јорга Флексус на Кубанскиот Рудинкотиец. При секој излегување од противникот задава удари и при секој излегување од клинч исто задаваат удари кубанските боксери. Банецот е доста брз. Покретен. Исто еден удар чист на кубанскиот боксер. Десна дирек. Това е гурен. 2-0. Почеток на третата рунда. Thank you.
se ofanziva na Kuzanski. Vešto izdignuo Borgata i samo se opremio Raka. Da, i kraj Borgata. Jasno, Veše obezbedi prednost, znaješe da je slučaj, iako mu sad навали на 2-1, веднаш по неколку секунди дојде до тој трет поен на кубанскиот представник, актуелниот првак на Куба, рековме во ова полутешка категорија. 21-годишниот Хулио Ла Круз Пераза, трета негова победа. Сите три некако тесно, меѓутоа доста сигурно. Еве официјалното прогласување, петтата победа што кубанците ја остваруваат во ова финале. Половина од 10-те категории успеа да освојат, имаат само еден пораз, оној во средна категорија, во мечот кој што и предходно го прогласивме заеднички сите тука со неколкуте навистина исклучително добро познавачи на боксот. Категорија кој што го доби рускиот представник Газизов. Ова е овации за Хулио Ла Круз Пераза кој што успева да триумфира во полутешка категорија со победа на поени 3-1 против Босанецот Джемал Бошњак.